Optimizam, optimizam pogledni. Aisha u hadis Muslim ibn Huzejme, Aisha govori na pejgamberu sallallahu alejhi ve sellem: Ja Rasulallah, hal ata alejke jomun kane šeddu min jomi Uhud? Allah proteniku, da li ti pominal vo život den koji je potežog den od denot na Uhud? Сега да сватим ова, треба да се врачаме во историја. Затоа го должиме, зашто мораме да зборуваме отворено за да ме сватиш. Не ми целта му да поминеме, ајде. Ухуд е ден кога муслимани претрпеле пораз. Изгубиле муслимани. Во битка на Ухуд. И тука е загина. И ажото на пегам Селим Хамза. И беше тука пегам ранет, искршени заби. Битка на Ухуд, трета година по хиджра. И Аиша вели: Ја Расула, дали поминал кај тебе потежок ден од ден на Ухуд, кога беа муслимани поразени, шехиди 70 души? И Пегам се че, наам, рече, да. Најтежок ден ми бил кога меканци ме одбија во почеток на Ислам. Ги повика во Ислам: каков човек сум ја, искрен човек, добар човек, верувајте во Аллах, е сега лажливец си. Знаеш каков е народ? Ако му прави шеф, добар си, нема подобро тебе. Ако не му правиш шеф, му ја кажуваш вистина во очи, а, тој е лош, тој е ваков, тој е таков. Тие пегамер ги рече: каков човек сум ја, бе луче? Е, садик, ти си искрен човек. Никој потеа тебе лага, неам видено. Ти си доверлив човек. Кога им рече: луче, верувајте во Аллах, оставете ги кипови идоли, а, рекоа, ти си лажливец. И пегамер сам ми кажа: во Мека не ме прифатија. И отидо во Таиф да ги повикам во Ислам. Во Таиф тамо тие собрале деца, им дале по некој динар и со камења го гаѓаа на пегамбера. Го раскрвавија. И пегамбер растажен застана по едно место, се вика Карну Саалиб. Тоа е едно ритче меѓу Таиф и Мека. И вика, додека седев растажен, гледам над мене облак. Погледнав горе, кога гледам Джибрил, Мелек Джибрил. Рече: ја Мухамед! Аллах гледа тоа ситуација. Што мислите сега, Аллах не гледа што се случува во Газа? Валлај, Аллах гледа. Зошто го допушта? Аллах знае зашто го допушта. Нас да не тестира, не нив. Тие ќе заслужат дженет, ние што ќе заслужиме. И што се случува? И кај Джибрил му рече: ја Расул Аллах, Аллах гледа твоја состојба. И знае што направи твој народ. Инна Аллаха арсала лека мелекен. Аллах ти испраша мелек. Мелек од Джибал, мелек на планините, види. Сега има мелек на планини, ове планини, гледаш кога ви се, има мелек кој може во секунда да преврат однопако. Та мурху машет, нареди му на мелеку што сакаш. Ин аретте, ако сакаш, овие две големи брда околу Мека што се, Ебу Кубейс и Кај Акан, едно две големи планини, Аллах да му наредиш на мелекот, да ги криене тие две планини и да ги спушти врз неверниците. Пошто ти е ти стара. Што рече Пегасам? Е, ова човек оптимист. Знаеш, ми е народ како народ, секој пат гледаме негативно и црно. Ми сме неспособни, најдолг. Одиш вох ти си, па нема побож народ, тој ти ше. Оди лабуништа, бе, не одиш лабуништа ни. Има лоши. И тоа секој пат имало. Ама има одека луѓе, за кои не сакам да зборувам какви дела прават. Никој пат ние не сме пружили рака некаде да ни даје помош, а ми имаме секаде помогнат. Меѓутоа, види се пегам со селем што вели. Арджула, не. Не барам од мелекот, ниту сакам да ги крене двете планини и да ги спушти врне верици. Арджула, ен јахруѓе мина слабих и мен јабуду Аллаха вахдеху, ва ла јушрику бихи шеја. Се надевам во Аллах. Аллах, тие неверници, од нивните кичми, ќе излезат генерации и поколенија кои ќе го обожаваат Аллах без да му прават ширк на Аллах. Што? Можеш Аллах да ги срамни Мека и Таиф. Ама пегамер има надеж, има оптимизам дека Аллах е моќен да им го отвори срце и од нивни кичми да се родат генерации и поколенија кои ќе го обожаваат Аллах. И денеска така е. Денеска така е. Се родија генерации кои го освоија цел свет, се родија генерации кои го чуваат исламот и така натаму. Значи, гледаше пегамер саллалаху алейхи ва селем позитивно.